дали е точно шпекулацијата за еден од мобилните телефони таму според кој е идентификувано телото на покојниот, се уште се води како личен. Значи, прво морам да кажам дека ова шпекулација, вие и самите кажавте шпекулација, значи ќе дадам еве и конкретни податоци. Прво, треба да знаете дека е утврдено дека возилото и телото на покојниот Никола Младенов не се најдени врз основа на движењето на одреден мобилен телефон. Истите се најдени по јавување на едно од две лица, кои што на 27. март околу 11 часот со возило се движеле токму на оваа клучка каде што е случена сообраќајната незгода и истите застанале затоа што забележале дека голем дел од металната ограда недостасува. Значи, од тука погледнале и виделе дека долу има патничко моторно возило превртено на кров. Од тие причини, едно од овие две лица се јавило во полициската станица Петровец на дежурниот, па дежурниот полицаец натаму известил и ги проследил посебната служба за информирање во Министерството за внатрешни работи, а истовремено упатил на ова место патрола. Овие две лица биле на местото на настанот се додека дошла патролата, а патролата дошла за 10 минути од нивното јавување. И од тој момент, во суштина, местото на настанот е целосно обезбедено од полициската станица за безбедност на патиштата и сообраќајот Петровец, се до доаѓањето на јавниот обвинител и истражниот судија и целата екипа која што требаше да го врши увидот и другите лица, обдуценти и вештото лице за кое кажав дека беше присутно на увидот. Значи, една од причините поради која ја повикавме неговата сопруга беше токму ова прашање кое сега ми го поставувате. Помеѓу другото, господја Билјана Младенова беше прашана и за ова. Морам да кажам дека нејзиниот одговор беше дека не знае каде отишол господинот Младенов, а поаѓајќи од листата на појдовни и дојдовни повици, за која ви кажав по нејзино кажување, дека беше во суштина прибавена, исто тоа не можеме да го утврдиме од причина што. Значи, по податоците на листата на појдовни и дојдовни повици, на тој телефонски број, кој ни го посочи господја Младенова, покојниот Никола Младенов имал комуникација заклучно со 16 часот и 5 минути. Тоа е неговата последна комуникација. Значи, станува збор за мал број на комуникации, кои што се остварени на базните станици Капиштец и 2 и Трнодол. После тоа, на овој мобилен телефон нема никаква комуникација. Колку мобилни телефони се најдени? На местото на несреќа? Нема најдено ни еден мобилен телефон. Вие тоа го знаете. На местото на настанот не е најден. И една од причините за нејзиното повикување беше токму таја. За да можеме на друг начин да лоцираме и да го утврдиме неговото движење. На колку метри оддалеченост било најдено телото и дали скицата од вешточењето утврдила како телото е најдено? Скицата не го утврдува тоа го утврдуваат вештите лица. Значи, јас имам спремено точно во детали, кажано е како е по излетувањето во суштина на самото возило и рушењето на металната ограда. Ова возило се движи по земјениот дел надолу и во еден момент кога удира на земјената површина, одскокнува и се врти, значи во правецот на оската на часовникот, тоа го констатираат вештите лица, и во тој момент кога удира
и на 5 метри во висина се врти, доаѓа до исфрлање на телото на покојниот Никола Младенов. Вештителите кажуваат од кабината. По другите поаѓајќи од другите вештачења, значи можеме да направиме локација дека е излетано од предната шофершајмна, бидејќи во јакната е најдено парче стакло, кое согласно вештачењата се совпаѓа со стаклото нели на шофершајмната. На околу 7 метри. Од значи конкретно само едно воздушно, само момент да најдам. Воздушните перничиња биле активирани и завесите. Имало и завеси на самиот автомобил. Тоа е констатирано, само едно воздушно перниче не е активирано, тоа се наоѓа на десната страна од совозачкото место. Сите останати биле активирани. И вештачењата, може да се слушаме. Значи, вештачењата покажуваат дека при компаративната анализа на трагите што се најдени на облеката, што ја носел покојниот Никола Младенов, и активираните воздушни перничиња покажуваат дека на неговата облека токму има траги од овие воздушни перничиња. Каде се телефоните, ако не стиги нашето што? Јас не знам зашто зборите за множина, кога сопругата на покојниот кажа само еден телефон. Јас тоа не би можела да ви го кажам, затоа и кажав. Не е најден. Да не збориме во множина, не е најден. Станува збор покажување на господјата Младенова само за еден телефон. Дали се најдени траги од други лица на местото каде што се случила нема, се е испитано, нема. Ниту во возилото, нема. Значи, повторно не знаеме тоа што се случувало меѓу неговото заминување од дома, и моментот на несреќата за кој се предпоставува да потврдам дека това е 30 секунди 19 и 23 часот 30 минути предходниот ден, што се случувало со него и дали тоа е поврзано со сообраќајната несреќа. Бидејќи вие веќе значи вака, јас дали има некаква врска во неговото движење со сообраќајната несреќа. Каде отишол тој? Да ви кажавме. Затоа ја повикавме господјата Младенова. Единствено, таа може да знае каде отишол. Јас уште еднаш категорично ви кажувам. Во списите на предметот се наоѓа. Господјата Младенова беше категорична дека не знае каде отишол и дека не и кажал. Тоа е спомнам, не знае каде бил. Па кој може да знае? Утврди каде бил и дали тоа е поврзано со моментот. Јас не ви го разбирам прашањето. Еве, дали републичкиот обвинител го разбира, не знам. Дали движењето на господинот Никола Младенов Имаме да предпочитаме, че ние не можевме, не знаевме како да утврдиме каде бил господинот Младенов по времето пред. Не утврдивме, немавме. Може да е, не можеме ние да шпекулираме дали нема може или не. Ние не утврдивме каде бил предходно. Дали се спрашани други негови соработници, колеги, не знам, луѓе за кои може да пишуваат покрај господјата Младенов? Значи, за да биде некој распрашен, треба да имаме ние трага и сознание. И сомнеш дека има потреба некој лице да се Тоа не ме прашал, така ме прашат. Дојки го кажам јас. Обвинителке, ќе ве молам, дали има сознание според наодите од судска медицина во колку часот настапила смрт? Судска медицина не само во овој случај, морам да кажам и во многу други случаи, не може да го определи точното време, значи, на настапување на смртниот исход. Она што е неспорно е дека во моментот кога започнал увидот е констатирана смрт. Значи, како што кажав, на 27 март во 11 часот. Дали тоа значи дека нема точно време кога се случила смртта?
Можеме да кажеме само дека тоа е случено ноќта помеѓу 26 и 27 март. Дали е разговарано со луѓето кои работат на патарините на автопатот Скопје-Велес, за да може барем отприлика да се утврди неговото прекордонирање? Значи, со нив не е разговарано, меѓутоа ние оценивме дека од овие докази што ги имаме и нема потреба да разговараме со нив, затоа што не би можеле да ни дадат некој релевантен факт по однос на причината за случување на незгодата. Значи, дали поминал или не поминал на определена наплатна рампа некој, не е релевантно за случувањето на незгодата. Значи, нам може да ни помогне само очевидец на местото на настанот, а таков нема и досега не е ни пријавен. Рековме телефон не е најден. Не. Од основа на следење на комуникација, да може да се тврди каде бил во изминатите и последните 24 часа. Побарано е, кажав. Значи, само до 16:05. Потоа нема ништо. Министерка, може само за прашање. Се забрануваат камери на патарините. Дали се ти одговори, дали не можеш ти некако? Јас ќе одговорам имаме. Значи, може јас да одговорам на место министерката. Обвинителката да одговори. Бидејќи тоа го и тоа прашање, предметот. значи беше испитувано и беше побарано известување, нели, дали на автопатот Велес Скопје и делницата Велес Градско има поставени камери и видео надзор. Одговорот е дека токму на овие делници нема поставено камери и може и да има, меѓутоа не функционираат. Тој е одговорот. Кој е надлежен за комисија? Може уште едно прашање? Јавно предпријатие за стопанисување Да, да се има со посебно патишта. предвид. Обвинителко, може ли уште едно прашање? Да. Дали исклучивте опцијата Младенов, дали бил сам во автомобилот или не уште некој патник? Јас мислам дека одговорив. Не. Не се најдени траги на присуство на друго лице во возилото. Бидејќи тоа е испитувано. Ја мислам дека Ами има прање на почиње се. Зошто на местото на настанот беше правен повторно увид на инцидентот, во истражбено судија? Зашто не имаше Так. написано дека после не се идеја има уште Нова прашање ќе ви одговори при председателот превземање на судот. на истражното действие увид подигнати се траги од лице место, кои што се доставени на анализа до секторот за криминалистичка техника при МВР. При дополнителна анализа на подигнатите траги е констатирано присуство на делови од други возила и од тие причини е излезено на лице место да се допроверат овие факти. Поради, ја мислам дека е доволно, ви благодарам на присуството и Кои се фискалните сметки што беа што ги имаше понаписано во Македонија? Дали прашате ги тие од Нова Македонија што е со фискалните сметки од Да. Нова Македонија. Ние на лице место такви траги и фискални сметки не најдовме. дали ги предадоа? Не. Значи, јас сакам да кажам, не само во обвинителство, тие не се предадени. Ниту во полиција, ниту во судот, ниту во обвинителство. Разговарате со Милјано. И благодарам на сите што бевте присутни. Кој ги обезбедува патарините, кој ги надлежен за камерите, дали што се... Јавно предпријатие Посебно за јавно предпријатие за стопанисување стопанисување со со патишта. И од нив е побарано вакво известување по однос на камерите. патишта. Благодариме и ние.